По објавувањето на снимките и прилогот за состојбата со тениските терени во спортско-рекреативниот центар Акватен, кој ги обраснува трева, се јавија со реакции од повеќе засегнати страни. Од разговорите со повиканите дознавме дека компанијата која стопанисува во центарот всушност не стопанисува и со тениските терени, туку од позиција на општествено одговорна фирма за да го помогне тенискиот клуб и да им овозможи на тенисерите, рекреативци да спортуваат. Низ сите изминати години се грижеше за одржување на истите, притоа издвојувајќи значајни средства кои не е обврзана да ги инвестира. Но сепак од компанијата најавува дека по појавата на дива трева, пред се поради обилните врнежи, состојбата со терените ќе се санира, за истите да се зачуваат во неопходна кондиција за спортските активности. Тенисери рекреативци исто така повикуваат општината да помогне во целата оваа ситуација, за да се зачуваат тениските терени како капитална спортска придобивка, особено поради фактот дека на нив тренираат голем број деца и други млади тенисери. Значаен и фактот дека тениските терени во Кочани важат за едни од најубавите и најквалитетните во државата, што го потврдиле многумина кои овде биле дел од белиот спорт.